За недостигот на работници во текстилството виновни се родителите. Уште при избор на професија, тие своите деца ги насочуваат подалеку од текстилните струки, покажуваат истражувањата на работодавачите и училиштата. Родителите не се заинтересирани. Ја мислам дека повеќе е проблемот кај родителите отколку кај учениците. Мислат дека ако работат во текстилството, дека нема да има, еве, мала плата, преку време, едно, друго, трето, и мислат дека во другите школи кои ќе појдат ќе најдат одма вработување. За жал, во текстилна школа нема ни еден, под заводот, во агенцијата за вработување нема ни еден незапослен. Ова на мака ги става и наставниците кои се соочуваат со недостиг на часови и компаниите на кои им фали квалификувана работна рака. За проблемот да се реши, досега во џебот се бркнаа и општините и газдите. Во некои од градовите се доделуваат стипендии, се имаат свои мини работилници каде што ќе можат да ги реализираат своите идеи, каде што децата уште во третата и четвртата, ние веќе разговаравме да тоа не биде само во трета и четврта, него уште многу порано, да можат да добијат можност за да ги реализираат своите креации. Во моментот, во текстилните струки во регионот има од 200 ученици. Учам смер компјутерски конфекциски оператор. Овој смер ми беше инспирација затоа што е модернизирано со компјутерот. Чим има компјутер, информатика, гледаме перспективата таму. Имаме пракса, има плетење, ткаење, печатење, училишни компании, се работи во школата. Во моментов има потреба од најмалку 1500 работници со искуство или диплома. Ниту еден квалификуван текстилен работник не е евидентиран во Агенцијата за вработување.